Во прекрасниот амбиент на угостителско-туристичкиот објект Десерет во селото Пештани, кој претставува уште еден додаток на бисерот на Охридскиот крајбрежен гердан, се одржа третиот конгрес на југословенските педагози. Покровител на овој еминентен собир беше претседателот на Собранието на Македонија, Никола Минчев. Конгресот за своја тематска определба ги имаше воспитувањето и самоуправувањето. Пленарната дебата започна токму со оваа тематска преокупација, што како работен наслов ја содржеше и главниот реферат на доктор Никола Поткоњак, професор на Белградскиот универзитет. Професоре, кои мотиви придонесоа да се зафати конгресот со оваа тема? Мотиви којима се Савез педагошких друштава Југославије руководио у избору теме овога конгреса, васпитање и самоуправљање, налазе се у ствари у моменту у којеме се овај конгрес одржава. Наиме, ми трећи конгрес одржавамо непосредно после писма Извршног бироа и друга Тита, затим непосредно после одржане друге, треће конференције Савеза комуниста Југославије, која била посвећена специјално младима у нашем самоуправном друштву. Затим ми се налазимо сада у моменту када се води јавна дискусија о платформи за доношење ставова и одлука 10. конгреса СКЈ и непосредно дискутујемо о нацртима Устава Савезног, социјалистичких република и покрајина, у којима се говори о васпитању и образованju. Поред тога постоје и, да кажем, наши неки стручни, педагошки, ужи разлози, а то је да смо ми у протеклих неколико деценија постигли значајни успех у овој области, али да смо суочени са неким слабостима, па смо хтели на едном ширем скупу југословенских педагога да актуализирате проблем. Да актуализирамо, а видели сте да је овом скупу присуствовало око 450 педагога. Ми смо, морам рећи, веома изненађени са тим бројем, јер смо очекивали да ће највише учествовати око 200, 250 педагога, међутим, интересовање је заиста врло велико, што говори да је и спремност педагога врло велика да учествују у решавању ових проблема с којима се ми сусрећемо. Добро, нашата земја скоро три децении гради еден свој концепт самоуправен во нашиот општествен, политички и економски живот. Меѓутоа, ние градиме и уште еден самоуправен концепт, и тоа во сферата на образованието. Можеме ли денеска да кажеме до каде стигнавме одејќи по оваа самоуправна патека? Ми смо у анализи коју смо извршили у припрема овог конгреса, не само у мом реферату, него у реферату који су одржани у симпозијума и ове четири секције, истакли успехе које смо постигли. Ти успеси заиста нису мали, ни кад се говори о квантитативним успесима, ни кад се говори о квалитативним успесима. Наиме, ми смо успели да у овом протеклом периоду код нас изграђујемо један систем социјалистичког васпитања, социјалистичког самоуправног васпитања, а тако исто смо постигли врло велике успехе у обухвату деце разним врстама школа, у развоју школске мреже, у броју наставника, у проширивању облика образовања и васпитања и тако даље, тако да има врло много тих успеха. Ја сам у мом реферату изнео читав низ бројчаних података о томе. Тако, на пример, да ми, кад је реч о основном школовању, већ данас имамо да 97% деце од 7 до 11 година је обухваћено основном школом, а од 11 до 14, 15 година 82% за целу Југославију. Додуше, у области основног образовања има читав низ проблема, јер само 56% завршава осмогодишње школовање. Затим имамо ту ситуацију да 91% деце која заврше основну школу продужава средње образовање у разним типовима школа, међутим, у средњем образованју има читав низ проблема који нису само наши, него са којима су суочене и многе друге земље, и социјалистичке и оне које нису социјалистичке. Имамо много нових типова школа код нас, тако, на пример, школама продуженог целодневног боравка већ данас је обухваћено 12,9% ученика основних школа, иако те школе постоје свега можда мање од једне деценије, 7, 8 година. Затим имамо врло велику експанзију високог образовања, установа за високо образовање, затим читав низ школа за многобројне народности у нашој земљи на матерњем језику и тако даље, дакле, читав низ успеха. Међутим, ми смо на овом конгресу, поред тих успеха, задржали се посебно на слабостима и то смо у резолуцији коју смо управо усвојили и истакли. Ја би само указао на неке слабости. Пре свега, ове слабости које се испоље у нашем друштву нашле су одраз и у сфери образовања и васпитања. То је недовољна класна марксистичка идејна заснованост васпитања и образовања, извесно занемаривање васпитне стране школе и свих установа које се тим баве, затим слабости slabosti u našem sistemu, a posebno slabost socijalne diferencijacije putem sistema obrazovanja i vaspitanja, neefikasnost toga sistema, sporo izgrađivanje koncepcije ili realizovanje, tačnije rečeno, koncepcije samoupravne škole. Zatim imamo sporo povezivanje različitih sistema obrazovanja i vaspitanja, različitih nivoa sistema obrazovanja i vaspitanja, zatim nedovoljnu povezanost školskih i takozvani vanškolskih ili institucionalni i neinstitucionalni oblika obrazovanja, a naročito probleme i uvek nerešene još, na praktično posebno u vezi sa permanentnim obrazovanjem, obrazovanjem uz rad, iz čega su proizašli i razni problemi, recimo da je naše vaspitanje još uvijek ostalo nedovoljno povezano s radom i tako dalje. Mi smo na ovom kongresu pokušali da analiziramo te probleme i pokušali smo da sagledamo puteve za njihovo rešavanje. Сојузот на педагошките друштва на Југославија одигра значајна улога во просветно-културниот и педагошкиот живот на нашата земја. Колкав е нивниот придонес во концепирањето на просветната политика? Централно место во досегашната активност на Асоцијацијата на педагозите на Југославија заземаа фундаменталните теориски и практични проблеми на воспитанието и образованието, прашањата врзани за создавањето на институционалната база на научната работа, разработката на научната методологија, издигнувањето на млад научен кадар, подобрувањето системот на педагошкото образование на средношколските наставници, унапредувањето на наставата по педагогија на сите нивоа, примената на научните резултати во училишната практика и друго. Посебно треба да се истакне придонесот што го дадоа Сојузот и републичките педагошки друштва во конципирањето на просветната политика, изградувањето на новиот систем на образованието и за осовременувањето и модернизирањето на нашето школство. Многостраната општествена, стручна и научна дејност на југословенските педагози дојде до израз и во издавањето на голем број педагошки публикации, списанија и весници, како и во нивното активно учество во работата на многобројни научни собири, советувања, симпозиуми, конгреси во нашата земја и странство, на кои се разгледувани педагошки проблеми од значење за развитокот на теориската и практичната педагошка мисла. На два симпозиума и четири секции, Конгресот расправаше за многу прашања од областа на образованието и воспитувањето. Голем број реферати и соопштенија беа посветени на проблематиката на предучилишната возраст, училишната педагогија, дидактиката и професионалната ориентација. Ево две искажувања снимени непосредно во Охрид. U radu, naročito one sekcije u kojom sam ja rukovodio, to je sekcije za didaktiku, želio bih posebno istaknuti sljedeće. Svi didaktičari, od prvoga do posljednjega, vrlo čvrsto stoje na stanovištu da je nastava odgojno-obrazovni proces. To jest da je akcenat na odgoju, prema tome ne priznajemo nikakvu nastavu koja bi bila pozitivistička, koja bi bila neutralna, koja ne bi djelovala vaspitno, koja ne bi formirala socijalističku ličnost, ličnost koja će biti kadra da se uključi u samoupravno socijalističko društvo. Nadalje, vrlo mnogo smo raspravljali o modernim, suvremenim didaktičkim inovacijama i možemo konstatirati da se u nas, u Jugoslaviji, da su te inovacije poznate, da se one djelomično već počinju primjenjivati u našoj praksi. I na kraju bih spomenuo još jedan interesantan podatak. Ovo je prvi kongres na kojem se raspravljalo o problemima univerzitetske nastave. Do sad je naša pedagogija se prvenstveno bavila osnovnom školom, vrlo malo srednjom školom, a univerzitetskom nastavom uopće. Evo, sad smo učinili i taj prvi korak. Le thème du congrès me paraît très important et très actuel. L'autogestion est en effet un des mouvements de la rénovation pédagogique dans votre pays comme dans le mien. Il consiste à associer très étroitement les enfants à la gestion de l'école et dans le congrès, on l'a envisagé à deux niveaux et aussi dans différentes spécialités. Personnellement, je me suis intéressé surtout pendant le congrès à la section de l'éducation préscolaire, car j'ai conduit des recherches à Paris, à la Sorbonne, dans le domaine de la créativité musicale en particulier, parce qu'elle est moins connue que les autres formes de créativité. Et je crois que dans la Yougoslavie, vous avez maintenant des expériences en cours dans le même domaine. Nous en avons longuement parlé ce matin dans la commission préscolaire. L'autre aspect est celui de la sociologie de l'éducation. Et ici aussi, je crois que le thème de l'autogestion a de grandes possibilités, à condition de prendre des précautions très nécessaires, parce qu'il n'est pas toujours très facile d'associer les enfants à cette gestion. En France, ce sont les disciples de Célestin Freinet et aussi de Lobrot, de Lapassade et d'autres auteurs qui vont dans le même sens. Et personnellement, j'ai conduit des recherches dans ce domaine concernant surtout l'interéducation. Во каков сооднос се образовната политика и педагогијата во нашата земја и до какви сознанија сме дошле, гледано од аспектот на идејните задачи на наставата? Релацијата политика-педагогија во поширока смисла на зборот е актуелен и денес, особено на два пункта, и тоа по однос на критичката позиција на педагогијата и по однос на нејзиниот општествен ангажман. Денес мораме да оцениме дека би била неприфатлива глорификацијата на критичката позиција на педагогијата, тоест, ако општествениот и научниот ангажман се исцрпува со таквата позиција. Затоа, општествената и научната одговорност на педагогијата и како апликативна наука доаѓа до израз и во изнаоѓањето и нудењето на ефикасни, рационални и општествено прифатливи решенија и патишта да се надминат кризните состојби и унапреди воспитно-образовната практика. Во таа смисла, потребни се и посебни напори за изнаоѓање на специфични решенија, рационални и адекватни на нашите постојни можности. Тоа значи дека кога вршиме критика, мораме да правиме и конструктивен напор, да дефинираме нови елементи на образовната политика, за да биде таа поуспешна и поефикасна. Меѓутоа, за да бидеме во положба тоа да го правиме, мораме да се оспособуваме како наука и како научни кадри, многу проблеми на нов начин да ги третираме и решаваме, да развиваме побрзо нови научни области, како на пример економика на образованието, планирањето на кадрите и образованието и други некои области. Во своето соопштение под наслов „Некои аспекти во остварувањето на идејните задачи на наставата“ актуализирав неколку прашања во врска со конципирањето и остварувањето на идејната функција на наставата. Прво, го анализирав феноменот на позитивизмот во наставата, на изворите и формите на неговото манифестирање, на негативните последици што тој ги предизвикува во идејното формирање на младите. Покажав дека таму каде што тој владее или се наметнува како доминантен белег на наставните процеси, не се остварува автентична марксистичка идејност. Второ, ја бранев тезата дека денешната борба за менување на наставната позиција на учениците и студентите има превасходно општествено и идејно значење и дека секој вид на внесување на идеен догматизам во наставата доаѓа во судир како со карактерот и целите на марксистичката наука и идеологија, така и со очекувањата на младите во нашето општество. Трето, ја нагласив и вредносната димензија на наставата, односно на потребата научните содржини и културни вредности учениците не само да ги спознаваат, туку и да ги оценуваат и да изградуваат однос кон нив. Заклучив дека само на оваа основа може да се очекува реализирање на посложените и посуптилните воспитно-образовни задачи. Во овој контекст ги анализирав и предностите што со себе ги носи воспитно-образовната практика, во која содржините се актуелизираат и се поврзуваат.